Во 1994 година на сцената на универзалната сала многумина има можност да прва да го чуја денешниот детски хит «Ех тој туше» испеан од предпознатливата во тогашно време Сања Ристич, Денес и Пецаковска од пред извесен период. Сања има уште една нова улога во незиниот живот, улогата на мајка. Се поврзуваме телефонски за да ја прашаме како е и што е и да ја прашаме како е малиот во моментов. Дали ја имаме Сања на линија? Здраво. Здраво, здраво, Сања. Како сме денес? Супер сме, како сте вие? Одлично. Не недостасуваш на работа, мора да ти признам. Но ти благодариме најпрво за мекиците. Нека ви се на здравје. Благодариме. И да частите за вас. Здравје, Боже, ќе биде и тоа. Логично е првото прашање кој ќе го упатам до тебе да гласи. Дали го сликаше малиот за на Фейсбук, за на Инстаграм? Па не, се одлучив тоа да го направам или да не го правам воопшто или да го направам малку покасно, бидејќи се уште многу мал, се уште се привикнуваме, па не ни е време за представување кон светот. Добро. Како се справуваш со него низ дома? Во период кога надвор пука сонце, сите шетаат на кеј, а ти дома? Па, поредливо со тоа што се доживува кога го имаш бебенцето за себе, е малку повеќе не ти е битно што така. Има надвор и какво е времето и што се случува, дали е убаво или не е убаво, целиот фокус ти е овде, исполнето со многу љубов, многу внимание, многу нови работи и привикнувања, така да реално немам време ни да се настијам, ни да размислувам каде на кафе денес, нити какво е времето надвор. Така. Дали научи да минуваш пелени, како се прави тоа? Да, научив уште веднаш, значи стручниот персонал во болницата каде што бев, се ме научи со време, така да кога дојдовме дома, се дојдовме се спремни, заменување пелени, бањање и сите тие работи, така да немаме никаков проблем со барем со него. Е, сега има други моменти кога што се привикнуваме, или не спиеме цела ноќ. Па не сум веќе јас единствената на која си посветувам внимание, туку сум последната во случајов. Има некој 100% што бара, така, бара внимание и така. Добро. Најдов ти име? Не откривме да. Предходниот пат кога беше во студиоте? Не откривме, да. Бебето се вика Иан без Ја. Иан без Ја. Имаш и ти исто така проблеми со Ристич, така што Пецаковски добро ќе му дојде како презиме или ќе биде Пецаковски Ристич? Или Ристич Пецаковски? Ќе биде само Иан Пецаковски. Добро. Ги вклучили, го вклучили Пецаковски преку Скайп за да го види малиот? Да, да, уште веднаш, значи тоа беше уште вечерта кога се породив, така. Значи секако дека он не е овде, многу му е криво, значи тоа се излив на емоции што не можат да се опишат и не можат да се совладаат. И се потрудив колку можам повеќе да му праќам клипчиња, слики за ете на некој начин да му одоловам целата атмосфера и да има што помалку од материјалот пропуштено. На кого личи? На мене. Се уште е многу мал и се уште минува секојдневно, така да барем јас не можам да кажам на кого личи, а коментарите од најблиските оние што го виделе се изначени, така да секој си кажува на кого му одговара дека. Нерешено. Добро, да. Добро типување сте направиле низ дома. Се случиш ли со интернет совети за да бидеш добра мајка? Па да ти кажам, еве како што ме познаваш, јас не сум некој огромен љубител на така наречени бабени доветени или не знам интернет форуми. Бидејќи таму секој си го дава своето мислење. Сега колку е тоа стручно или не стручно, останува да се на нас да одлучиме. Покрај тоа има еден многу битен факт, еве сами се мајките кои имаат деца веќе го знаат, дека секое дете е различно, секоја мајка е различна и не може да се според дуваат советите. Например, ако успеало едно нешто на едно бебе, не значи ако успеа на другото. Така да си го следам сега за сега својот инстинкт и супер ми оди. Ако некаде заглавам, тога ще барам чар. Така. Најактуелно моментално, исто така што ќе го потенцираме, оние фейсбук групи за мајки и деца, откаде што се вадат на разни кафови, да не се приклучи во истите. За жал не. За среќа не. Да го корегираме тоа. Да. За крај, прво по машко, ке има ли женско? Па да се надеваме. Јас си го присвоив мачкото дека нели сите викаат сине мајкин син. Да. А тато нека си мисли за ќерка. Поздрав до тато, поздрав до мама. Доколку се согласиш, бидејќи го немаме Пецаковски во Македонија, има една твоја композиција. Дали се сеќаваш на истата? Дали знаеш за која станува збор? Сигурно верувам за тоа што зборуваш. Не.
Една друга. Која? Пупу Дејан Машала. А, така, да, добро, добро. Епак, ја чуеме во продолжение истата. Сања, ти благодарам за твоето вклучување во живо. Во ти благодарам и кој на тебе, бидете поздравени. Тирете си, сега имам малку повеќе време да ти ја гледам емисијата и тоа ми е драго. Морам да признам дека прв пат се случува поредовно да ти ја гледам, бидејќи сум на работа тоа време. Супер си тирате, така да продолжите, поздрави ги сите колеги таму, па ќе бидеме во контакт. Ти благодарам, Сања, уште еднаш и не се секире, внимавам на маркетинг прилозите, внимавам што иде во емисија. Успешно те заменувам сега за сега. Ти благодарам, Сања, уште еднаш. Супер, поздрав, убав ден, чао.